Битола. Град што денес е мирен, но пред 100 години бил вистински пекол. Токму затоа странците го нарекле Second Verden ке втор Верден. По Првата светска војна, Битола станува единствениот голем град во Европа кој цели 28 месеци е директно на фронтот. Германската и бугарската артилерија од Баба Планина и Ниџе секој ден ја гранатирала Битола. Воените извештаи велат, стотици до илјадници гранати дневно. Француски лекар запишал: „Мислев дека Верден е пекол. Потоа го видов Монастир.“ Градот бил речиси уништен. Околу 70 од куќите биле во урнатини. Ниту едно маало не останало недопрено. Но најтрагично било нешто друго, во Битола останале илјадници цивили. Луѓето живееле во подруми со месеци. Секој излез надвор, ризик за живот. Британски новинар напишал: „Ниту еден град не личеше толку на Верден како Монастир.“ Верден во Франција е символ на најтешките борби во Првата светска војна. И кога странските офицери го виделе разурнатиот Монастир, веднаш ја направиле споредбата. Така Битола го добила прекарот, вториот Верден на Европа. И денес, градот стои како символ на истрајност, историја и преживување.